Ако на референдумот има барем еден глас повеќе против, ние како влада ќе се повлечеме од договорот. Министерот за надворешни работи Никола Димитров смета дека заеднината на државата се одлучува на референдум со гласање, така што ако мнозинството граѓани од тие што ќе излезат гласаат за, тогаш процедурите за имплементација на преспанскиот договор ќе продолжат и во хипотетичко сценарио ако цензусот не биде достигнат. Само тие што ќе гласаат ќе учествуваат во одлуката за нашата иднина. Не можете да седите дома, а да влијаете врз одлуката. Ако мнозинство, големо, од граѓаните кажат да, дури да нема цензус, тоа ќе биде земено предвид, меѓутоа ситуацијата ќе се врати во собранието на Република Македонија. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Мискоски има пак социјално поинакво мислење. Ако на референдумот не излезат над 900.000 гласачи, тоа не значи дека граѓаните немаат став, туку дека цензусот не се достигнал, односно договорот не поминал кај граѓаните. Законот е јасен. Над 900.000 гласачи кои треба да излезат и најмалку половината да гласаат потврдно за овој договор. Тоа по закон представува успешен референдум. Ништо друго, ниту повеќе, ниту помалку. Но и покрај ваквите различни гледишта, има едно нешто што барем засега се чини дека ги обединува двете партии, а тоа е предвремени парламентарни избори. Ако договорот пропадне, сосем е известно дека ќе се оди на брзи избори. Постои сценарио дека на избори може да се оди доколку уставните измени за чие носење е потребно дветретинско мнозинство запне во законодавниот дом. Ова го потврди советникот на владата Бојан Маричич, кој во интервју кажа дека се размислува и за предвремени парламентарни избори доколку договорот пропадне или пак имплементацијата се кочи во собранието, а и на референдум и на можните избори треба да гласат граѓаните. На дел од нив им е преку глава од избори, а други сметат дека тоа не е така лоша идеја. Мислам дека не. Сепак треба да се даде на оваа власт да им се даде се уште една можност. Еве година дена видовне што направија, али за година дена ми се чини, ако е направена голема грешка претходно, не знам, јас не сум политичар, треба да се почека сепак. Да. Ја мислам не. Без разлика на исход на референдумот. Како и да е сите, или пак најголем број од дилемите ќе бидат расчистени до крајот на неделава, кога граѓаните ќе треба да одлучат за еднината, па и за судбината на нашата земја.